Добре дојдовте во новото издание на Никој како. Сама ќе бидам, ама ќе ми прават друштво тројца прекрасни гости, така што останете со нас, најавуваат 40, денеска со околу 35, така што клима пред телевизор и одлична дружба. Ви, тоа сум сигурна дека ќе биде така. Ќе има многу музика, така се договоривме. Еве ги две прекрасни дами и еден господин на гитара кој што ќе ги придружува. Значи, Сања Тодоровиќ, никој како Сања Тодоровиќ, никој како Бранка Соколовска овој ден, ова попладне, и никој како Ангеле и како се презива? Трајчевски. Трајчевски. Аплауз, Сане. И сега, заради оваа никој како, што се договоривме, Сања? Дека треба символично да се отпее „Никој како тебе не“ Бакнова. Пеј. Никој како тебе не, Бакнова, затоа си родена. Не знам дал ќе успеам да простам се и да заборавам. Никој како тебе не, Бакнова, затоа си родена. И не знам дал ќе успеам да простам се и да заборавам. Не. Ма браво! Ќе почнеме со чија кариера сега? Чија ќе одлучиш ти? Со твоја, сакаш? Може. Ајде. Сања Тодоровиќ како влезе во светот на музиката? Што се случи? Сања Тодоровиќ е влезена во светот на музиката уште од многу малечка. Нејзиното прво јавно појавување е на Поточиња фестивалот. А, добро. Да, и еве, од тогаш па до сега не е престанат и нема ни да трае. Тој пат, мислам, кој го чекорам према Да. кариера. Забавно е, така, забавен избор. Забавно, да. Забавно, да. Иако имаше некој кој што можеше да те однесе кај народната музика, така? Да, забавното превлада, од секогаш превладувало, мислам. Да. Добро, што е она што го правиш во моментов? Што спремаш, подготвуваш, нешто слушнав, нешто спот, ова, она, нешто снимање, па ќе раскажи. Точно, еве имам чест, тоест, да, честа е моја да ја најавам овде мојата најнова песна која што ќе излезе, се надевам, за отприлика околу три недели. Станува збор за модерен латино призвук. Да, нешто светско ќе го донесеме и кај нас. Ќе се вика Адио. И отприлика да очекуваме негде 12 јули, да ја најавам вака. 12 јули? Премиерно, да. Добро, убав датум е 12 јули. Да, латино песна за лето, за љубов, за соработка со кого? Со Тодор Шитков. Поздрав до него. Добро, со него си цело време или сега почнуваш? Ова ќе ни биде прва соработка. И не и последна, дефинитивно, ќе продолжам само со него. Само со него? Само со него. Затоа што што? Затоа што ми го трепна, тоа е кога ќе се поклопат, да, кога ќе се поклопат енергиите, кога ќе се поклопи исто да размислуваш, да сакаш да донесеш нешто модерно, нешто ново овде кај нас, да не е исто. Така да мислам дека кога ќе се поклопи тоа, се задржува истиот тим. Да. Бранка, ти кога ја виде на Поточиња, рече: „Детево ќе успее.“ Така? Ќе иде по наши постапки. Да. Како е твојата кариера? 20 години, така? 20 и кусур, можеби? Скоро 20. Скоро 20. Скоро 20 години се бавам со музика. Добро. Константно. Константно. Да. Што значи тоа? Свирки нонстоп? Нонстоп, да. Леле, добро. Пред две-три години се пријавив на Звезде Гранда. Што? Што, до кај стигна? До трети круг. Трети круг. Да. Какво е тоа искуство таму? Еве од прва, од бекстејџ, од позади. Тоа е нешто кај што двете сме биле. Да, ќе ни раскажеш за твоето искуство потоа. Ајде прво нејзиното да го слушнеме. Што беше? Што се случи? Ти како помина? Како го доживеа тоа? Како го доживеав? Па, убаво. Се учи нешто? Како не се учи? Менторка ми беше Вики. И супер искуство. Супер искуство. Да. Добро. Зашто само до трети круг? Што беше? Што се случи? Па, вероватно, песните не ми беа одбрани како што треба. Аха. Да. Како ги бирате песните? Тоа е многу важно да кажеме. Јас сум определена, на пример, повеќето за народна музика, а пеев забавни песни. И вероватно тоа ми Можеби тоа не ги донесе вистинските поени кај жирито. Да. А Сања? Сања беше две години поред. Првата година кај Ѓорѓе Давид, втората кај Карлеуша. Пријатно, убаво искуство, авантура дефинитивно која би ја повторила. Учиш многу. Ти не? Мислам, би ја повторила само од таа причина што беше доста дружење со кандидати од секаде, нели, буквално од регионов, од Балканов. А од што се однесува од другава понегативнава страна, не би ја повторила ни јас, затоа што колку е интересно и авантуристички, толку е и стресно, дефинитивно, така. Што е најголемиот стрес всушност? Самото пеење, самиот настап или Па не е се пеењето. заедно? Мене ми беше изгледот најголем стрес, како ќе изгледаш. Кој ми остана последици ден денес. Стварно? За мене вкупно све. Значи, па, која песна да се избере, дали точно ќе изберам песната. Кои се, нормално стајлингот, пред сцена, како ќе настапам, како ќе биде, што ќе биде, како ќе испеам. Да, да. Тогаш ти кога беше, не беше така со двајца кандидати, па тие никаква борба имаа, така туку беше нормално. Имаше, имаше, да. А имаше и тогаш? Имаше. А, добро, добро. А кажи ми, кој бира песни всушност? Бираш ти или бира менторот или во комуникација сте заедно? Па во комуникација и, пример, јас предложувам. Добро. А Вики требаше да каже што е она што би ти одговарало. Предложуваат они, предложувам јас, заедно бираме песни и така. И зашто не испеа народни тие, ти се цел живот ги пееш? Па добро, ја испеав. Ако згрешам, некој избра македонска песна. Добро. Јас ја испеав таа. Да. Многу ми се свиѓаше таа како беше изведена. После тоа, После тоа па као нешто забавно одбрав. Ајде. Така, така требало да биде. Така требало да биде, да. Да. А колку години беше на сцената за да се пријавиш на Звездите на Гранти? Што очекуваше дека ќе се случи, искрено? Па као отскочка да, Да, као нешто за да те повеќе, нешто запознаат повеќе. на тој пазар, така? Така, да. Да. А како тргна твојата кариера, тоа не ни кажа. Мојата кариера Од што? Од малечка Од уште. малечка, Да. добро. Сакам да се бавам со музика и баш моите дедо и баба ми кажува, ова девојче ќе стане пејачка, као. А, да. Правев концерти пред нив, нели, со Концерти далинско нон-стоп. како малечка. И после некое време случајно излезе, така да почнав со музика. Немаше дилема ти како Сања, на пример, што знаеше дека поп ќе биде нејзин избор, дали да биде народно или да биде забавно? Па не, искрено, јас почнав со забавно, забавен стил, меѓутоа самите тезги, како ги викаме, нели? Да. Те Те носат. Носат, да. Во друг колосек и народно пробуваш, па. Така е. И со народно е добро? Добро е, како не. Можам и забавно и народно. Можеш, така е, да. Можам секако. А, одиш со некој бенд специјално, твој бенд или пак, Соло. А, соло Соло, одиш. да. Добро. И сам свој мајстор. Така е. Види ја, Бранка, ти. А ти учиш од неа или? Како не, комуникација. Комуникација нон-стоп. Да. Даде што да направам, ова да направам, тоа да направам. Во роднински врски сме, само да знаеме. Да, да кажам. Имаше чест да ја слушне песната што треба да И што рече? Прекрасна песна. Прекрасна? Добро. Да, преубава. Супер, добро. Има нешто најава за твое нешто ново? Имам најава, да најавам еден дует со Аха, браво. еден член од Никад не е касно. Опа, добро. Моментално спремам сега нешто. И тоа ќе остане во тајност додека не биде така, да. реализирано. Да. Не смееш да кажеш кој е членот, така? Не. Ајде да го кажам, Дамир Комненовиќ. Аха, добро, ете ексклузива. Да. Да. Е, сега вака, имаме некои прашања кои што, нели, јас и Ненад обично, ама сега јас сама ќе ги поставувам и бараме некои интересни одговори од вас. Еве вака, прва тоа е, која е особината ваша која што не можете да ја поднесете кај себе? Една само? И јас одма имам да кажам. Ти текна 100? Многу. Ти само ќе почнам. Да, каснење, на пример. Каснам секогаш. Добро. Да. И слаба организација тоа. Да, да. И нема нешто начин да Мада денес стигнав на време. Денеска на време? На време стигнав. И јас се чудам како јас стигнав на време. Тоа ми е особина што каснам секогаш. Секаде. Леле, значи добро, јас сум среќна коцка овој пат. Да. Да. А втора да ми е што сум преемотивна. Буквално преемотивна. Што значи тоа? Тоа значи дека се ме додирнува. Не. Тоа значи плачам за се. Плачам за се. Плачка сум. Добро, Бранка? За мене тоа каснење. Само доцнење? Само доцнење, значи константно каснење. Леле. Секаде. Во кои прилики лажете? Девојки. Дади? Лажам. Дади, снајди се. Ајде, искочиме, не можам нешто, не. Шутија? Нешто ме боли стомак, нешто. Нешто ќе се најде. Се шегувам. Добро, па не знам, бели лаги, бели лаги, да, сега ќе нагласам. Не треба да. Бели лаги мислам дека нема некој што не користи денес посебно. Тоа е маркетиншки трик. Така да, мора да се снајдеш. Значи, за маркетинг мораш малку нешто да подизлезеш. Некогаш. Позитивно. Така, сега да не повредиш никого секако. Да. Ти барем се снаоѓаме некако. Аха. Ме боли глава или нешто, ако ако нешто не ти е баш денот. Да. Ако не ми се искача. Добро. Аха, слушнете го сега следново. Што не ви се допаѓа во вашиот физички изглед? Ајде. Уф. Жени. Што е сега, Сања? Се. Се шегувам. Не, работам на себе во моментов, така да ќе го прескокнам јас ова прашање. Кога ќе Што значи работа? Усовршам себе си, ќе кажам што не ми се допаѓаше. Добро, добро. Кај мене тоа што сум слаба. Од секогаш си слаба? Од секогаш сум слаба, тоа ми е генски. Аха. Ама ти јадеш, да се договориме, нели? Да, јадам. Брз метаболизам. Така, веројатно, и не можам да се поправам од ништо. Секакви начини на исхрана си се обидела, така, да, и нутриционистички, и јапчиња за поправање, ништо не реагира, така да. Ле, тоа е тоа. Знаеш дека јас и Сања можеме само да те завидуваме, а ти можеш да посакаш само да некое кило се здебелиш. Така беше, Сања? Секој си има свое. Секоја жена со свој. Со каква работа би сакале да се занимавате ако не сте она што сте? Што би работеле друго? Јас би работела наставничка или учителка со деца, или евентуално тоа за што сум учела, PR маркетинг менаџер. Аха, да, добро. Ја тоа размислувам сега баш. Добро, кажувај. Ти текна нешто? Па, све би можела да работам. Што знаеш да работиш? Што сакаш да работиш? Тоа е целиот проблем, што све знам да работам. Што си работела во меѓувреме? Заедно со музиката си работела нешто? Па не. Не? Од кај знаеш дека све знаеш да работиш, Бранка, тогаш? Како ова го кажавте? Мислам, све се разбирам, од све се разбирам. Све се разбирам, добро. Све можам да работам, што и да се нафатам, знам да го направам. Ете, ајде да кажам, мојот бизнис, колачи правење. Имам свој бизнис дома. А, Бранка го прави колачи? Да, онлайн колачи. Тоа е уметност, тоа не се колачи. Време да ви направам, се извинувам, стварно, следен пат. Добро. Би можела да ви донесам. Сама го разви бизнисот, како? Да, сама. Тие дебелеат? Да. Да. Само ако си Бранка нема да се дебелиш. И кај мене ништо не џабе, значи. Џабе све. Што и да пробам, ништо. Колку можеш да изедеш, сита можам да ги изедам и пак ништо. Као сестра ми, сестра ми исто е оноа, као. Со проблем секогаш. Како бе, да, де, па јас пијам вода, вода ми се фаќа, па што да правам сега да нешто. Тоа е. Да, врати се кај колачиве сега. Сама си во бизнисот или си во бизнис? Аха. Да. Онлайн страна си имам, онлайн порачки. Путре колачиња, кој сака, слободно нека ме контактира. Инстаграм и Фейсбук профилот ми е bv.cookies. Тоа се иницијали. Бранка, мојата сестра Величе. Cookies. Значи заедно ги правите? Заедно ни е. Заедничка ни е страната, меѓутоа јас сама си ги правам. А, супер. А она е иницијатор. Значи, а чекај сега, имаш време и тоа да го правиш? Колку тоа одзема време? Е, па така си ги поделивте обврските? Да. Аха. Ти правиш, а она прави страна. Така разбирам ја. Не? Како? Јас тоа све го правам. Она моментално се тргна од бизнисот, сега си е омажена, си има дете, си чува. Мојата внукичка Ларичка, да ја поздравам. Поздрав, добро. Да. А ти све сама? И јас си ги темпирам работите, кога ќе пеам, кога ќе ги правам колачите, така си ги правам. Со оглед дека преку ден сме слободни, не. Да. Тоа е леснително. Така си ги правам и онлайн нарачките, кога сум слободна, тогаш си ги примам. Супер. А кажи ми, како се срети убеди да почнеш со бизнисот? Многу ми интересно. Е, тоа беше баш во време на корона. Аха, ти тогаш тргна да правиш јадење дома. Јадење. Кажувај, Бранка. Може ќе инспирираме некого сега што не гледа. Ајде. Значи, тоа беше во време на корона. Јас сум, знам добро да цртам и као да си го искористам тоа све талентот. Ајде, што не пробаш, да, де, ова, ова, она. Тоа да го правиме. Ајде, почнавме, пробавме, супер. Почнав со кукички, оние, gingerbread house. И па од старт 20 кукички направив и отидоа како алва, она, знаеш. И? И така почнав да си терам надале. Постапалки, запчиња, за секаква пригода колачиња и ми тргна бизнисот. Топ. Браво, бе, Бранка, па супер. Заедно со аплаузот песна. И баш ми е криво што не ви донесов. Нема врска, ќе си отидеме на страничката, ќе си порачаме, така, Сања? Слободно. Само ја и Сања по две. Само ја и Сања по две ќе изедеме, така? На пример, они се идеални и за спотот нејзе, мислам дека и правев, така беше? Да, за спотот ми правеше за Казни карма. Идеални се и за подарок. Мислам, јас имам нарачано за вселување во дом. На пример, тоа направи во форма на клуч, во форма на куќичка. Да, па за 25-ти роден ден исто специфично со што ќе си порачаш, тоа ќе нацрта, тоа е уметност, затоа реков. Браво. Оваа работа од нејзина страна е уметност, не е готвење. Ајде сега, кој ќе пее? Готвење не е. Кој ќе пее? Кој ќе пее, јас сум на ред. Ти си на ред. Ајде. Ајде. Идеме ли ние? Ајде, Елено Герко. Ајде. Добро. Можеш и микрофонот ако сакаш, Бранка. И овој микрофон уклучи. Може? Да. Ќе си се слушаш. Елено ќерко, Елено, ти една на мајка, што стоиш, ќерко, што мислиш, што книга пишуваш? Што стоиш, ќерко, што мислиш, што книга пишуваш? Пишувам, мајко, пишувам, до градот Едрене, Едрене, мајко, Едрене, на моето либе. Едрене, мајко, Едрене, на моето либе. Па, браво! Одлично. Микрофонот на место, продолжуваме натаму. А каде би сакале да живеете, следното прашање од овие вакви, дък, дък, такви брзи, брзи одговори? Па тука сакам да си живеам. Никаде на друго место не посакуваш? Мислам, да ја прашаме Сања од пред некоја година? 5 до 7 години, можеби би рекла Србија, да речеме, како земја каде што и, ете, се натпреварував на Звезда Гранд, да се промовирав себе и ова што сакам да го работам, меѓутоа сега откако почнав да творам овде и да правам музика за нашава земја, на нашиов јазик, не сакам да одам на друго место. Да. А кажи ми, имаш настапи, Сања? Имам, да. Да? Да. Со бенд? Да, и со бенд и како индивидуално посебно, сама, соло, што би рекла Бранка, да. Така е. И, добро е? Што бараат најмногу луѓето кога станува збор за, каков е твојот репертоар пак? Бранка вели, ја можам и забавно и народно. Пеам и јас, значи неоспорно е дека мислам дека секој артист од Македонија мора да практикува да пее се, да. Да се разбереме, добар пејач е оној кој знае да пее се. Така е. Меѓутоа, преферирам, што се однесува до правење музика и снимање, да биде тоа поп жанр, да. Така е. Инаку пеам се и јас. За добра атмосфера некогаш мораш да отскокнеш од некои свои принципи. Кажи ми сега, со путер колачињава заедно тамо на некоја средба дома, пеете сите? Да. Вие две особено? Да, мислам, нас кај нас фамилиарно, членовите сите ни се Сите пеете? музички настроени. О, тамо не смееш ни да сгрешиш. Тамо не можеш дома да си отидеш ако се собереме. Добро, Бранка, каде би Собирачка ни е со Со што? Караоке. Забава, караоке песна. Да. Браво. И што се пее најмногу? Македонско или све? И народно и забавно. И народно, така. И македонско, српско. Српско и се. Онака етапно се почна со забавно, па после не кажуваме до каде. Више не се завршува. Каде би сакала да живееш, чисто за да останам доследна на Јас тука. Само тука? Тука. Ми се свиѓа Швајцарија како место? Да, земја. Како земја за живеење. Што ти се допаѓа? Среденоста, системот, што? Да. Среденоста, системот, све. Добро. Добро. Која особина не ви се допаѓа кај другите? Кај другите? Јас, на пример, не сакам кога некој премногу се фали самиот себе. Од секогаш сум била да оставиш простор друг да те пофали. Така, да кажеш Тогаш значи дека нешто си направил, да. Така е, да. На пример, тоа би го издвоила. Или ако некој себе си се крева во облаци, да кажеме, понижувајќи некој друг. Тоа не го поднесувам никако. И кажуваш? Да. Да. И јас исто. Да. Не во ред. Ти исто? Истото, да. Дволичноста. Манипулативноста. А сега во овој свет некако ми се чини дека малце повеќе е тоа све на Значи све мразиме. Тоа. Сума, сума. Па не е се тоа многу, Па не е, има други не е све, работи. Него едноставно има некои работи што ми сметаат кај другите, а јас сум таква што кажувам све во очи, извинете. Тоа е. Извинете, ама тоа е. Нема људба. Извинете, тоа е. Добро, кој е највредниот предмет што го поседувате? Сега не вреден како пари, вреден, туку вреден за вас. За себе. Да, за вас лично. Тоа размислувам. Ајде. Највредно што би ми било. Страничава золна колачица. Се зелам. Не. Стварно не знам. Што? Се што ми е од фамилијата и од блиските пријатели ми е вредно. Да. На тој начин, така да не можам да одвојам. Така е. Така да, јас све што би купила, све што сум купила, све ми е вредно, веројатно. Никаква вредност за тебе, за тебе што има нешто. А ова не ви го кажав, сега ќе ви раскажам што ќе правиме следно. Чекај. Да. Вака. Ајде телефонот. Телефонот, гледаш дека има, ти Ајде телефонот. Вака сега. Колку да кажеме нешто дека има. Да. Идеме на оваа игра, се вика „Кој сум јас?“ Едната за другата ќе смислите личност која што ќе ја напишете, оваа другава не треба да види, така? И потоа таа ќе ја носи вака, нели, како очила, да. И таа особа треба да те прашува тебе или обратно, прашања на кои што ти треба да одговараш само со да или не. Значи, нели, пејачка е, глумица е, не знам што и така натаму. Може? Во ред. Да, може. Еве ти вака, напиши. Повели. И повели. Само што она не треба да види, така? Она не треба да види. Кри. Што да бидеш, чекај да смислам. Повели. Ајде. Ангеле, добар си? Дих. Да. Одличен сум. Значи, некоја личност која што ја знаат и гледачиве са, немојте некој од дома, некој од фамилија, па не, нормално. Збориме за позната личност, актерка, пејачка, нешто што е, да. Од Македонија, од овие простори, може и од странство, само да знаеме сите. Символично ќе ти направам. Леле. Што направи сега? Ти треба бришење? Аха. Добро. Е, сега, а, добро, ми помогнавте. Сврти кон камера двојка, покажи ја, Сања, личноста, нема да види. Нема да види, ајде, тројка покажа, добро, супер. Се надам се разбира. Да. А, не? Ајде. Еве го, мајсторче. Може, добро. Бранка, бе, што напиша цел реферат? Не. Не, добро. Само се криев. Мижи ти, врти глава. Ајде, покажи. Добро. Ајде сега. Ставајте си очила. Чекај, вака сега. Ајде. Ај, намести ги сама, за да не ти упропастам фризура. Земи ги, само немој да си ги извадила скроз. Не, не, не. Не гледам. Ајде, Сања, земи ти тоа, мисли сама. И почнувајте, за да не губиме време, пошто ќе треба реклами, ќе треба и песна и све. Леле, што убаво ти стојат. Врти се и почнувај. Значи, Бранка, зборуваш за се, прашуваш за себе, така, пошто ова го знаеш, го напиша сама. Или нема врска? Нема врска. Ајде, почни. Ајде ти. Дали сум женско? Да. А ти? Па прво за себе, треба да откриеме прво, да откриеме прво нејзината личност, после мојата. Не, како сакате, може не. Океј, јас сум женско, машко. Женско. Со да, со да само, значи женско сум, машко сум, добро. Дали сум пејачка? Пејачка сум. Ти не си пејачка. Ти? Па ти треба да ми кажеш пејачка сум. Вака, вака се буниме, ајде една по една. Ајде една по една. Пејачка сум. Добро, да. Странска? Не. Значи наш регион? Да. Марија Шајровиќ? Не. Праша што пее. Странска? Не. Странска? Не. Праша што пее. Чекај, зборам наш регион, Македонија? Македонија, да. Македонија. Поп? Не. Народно? Да. Е, сега, бранша. Е, ми прави вака. Позната, ја знаеш. Сузана Кавазова? Леле! Браво, Сања! Ајде сега, погодувај, Бранка. Прашувај. Јас не сум пејачка, така рече. Не си пејачка. Што сум? Па, прашувај. Глумица. Имаш примерок овде во студио. Аха. Водителка. Па леле, кај ти текнува? Кај ќе ја погодам? После ќе кажеш. Символично е. Мислам, не си Кате. Да, не си Кате. Символично и треба да те асоцира на нешто, претпоставувам. Ајде, прашувај од кај си. Од каде сум? Ајде, помагај, ајде, не мора да не. Ајде, Србија. Србија. Една таква згодна, убава, една таква. Баш кај имаш запознаено. Да. Ти има представувано. Само не знам како се вика. Не знам како се вика, тоа е. Кажи како се вика, барем, не мора презиме. Добро, името го има во студиово присутно, нејзино. Така е. Не знам. Сања Кужет. Кужет, леле. Ајде, добро, ќе се важи, знаеш која е. Не може, јас сум победник. Добро. Победник си секако. Кој ќе пее сега пред реклами? Јас сум на ред. Ајде, ајде. Ајде. Кај ти текна? Цело небо свети, ѕвезди и комети преку него летаат. Една ѕвезда фали, веќе не се пали, нашата што згаснала. Еве цела година само малку спијам, а тогаш кога заспивам, тебе јас те сонам. Еве цела година како носам вина и помалку секој ден. Умирам без тебе, по цел ден и по цела ноќ. Умирам без тебе, по цел ден и по цела ноќ. Умирам без тебе, по цел ден и по цела ноќ. Умирам без тебе, по цел ден и по цела ноќ. Умирам без тебе. Што гледаме? Реклами. Реклами. Еве, спремни сме, имаме околу 12-тина минути, се договоривме што све мора да направиме или сакаме да направиме. Две песни секако, игра уште една и ќе се договориме уште нешто ако треба. Така? Првава игра што ја смисливме веднаш вака е дека ќе се асоцирате, со асоцијација ќе напишеш серија. Јас дадов таков предлог, да. Добро. Бранка, ти имаш некоја друга идеја? Ти си по цртањето, па можеш и нешто друго да нацрташ. Еве, црташ некој кој што ти е омилен. Ама брзински таков. Да нацртам некој кој ми е омилен. Да, ама без гледање, тоа е финтата. Е, па, треба да гледам. Како да го цртам? Без да гледам не можам така. Или филм ќе нацртам што нема некој што не го познава, филм што го нема гледано. Ајде, кој како сака нека црта, ама наочарите за негледање на вас. Одма? Одма, да. Океј. Чекај. Бранка, види само кај се црташ, шо како правиш. Ајде. Океј. Боже. Ајде. Леле, не знам. Бранка, лево од тебе. Ете, добро, погоди. Ајде. Океј. Имаше вакви на TikTok да вежбаш, требаше да вежбаш. Требаше да вежбаш. Треба да цртам лик. Не, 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 треба да црташ што сакаш. Ти што сакаш црташ, Бранка. Некој твој омилен цртеж. Не знам се. Па финтата да се смееме, што е сега? Ова кукичка треба да е? Да, личи ли? Личи, добро си. Чекај, каде е тоа? Ајде, сега веќе изгубив и кај беше центарот на кукичката. Добро. Е, тука си, тука е центарот на кукичката. Океј. Одлично. И врата нацрта? Браво. Би требало? Да. Чекај. Снеговки со ова? Да. Леле. Добро. Што ме тука, тука треба да биде устата. И сега негде понастрана треба да нацртам. Што? Дете. Дете. Уште малце полево. Тука. Ајде, цртај дете. Дете. Да, и на двете, гледај како да сме ги бирала. Тон. Е, детево нема да ме Леле, на Бранка не пишува ова незинова. Очи носим уста, затоа што ќе изгледа Бранка, може да видам? Може да видиш дека ништо нема да цртам. Леле. Ајде сега, црта. Actually, I'm good. Гледај колку ти е добро твоево. Ајде, ако си готова, покажувај. Па да, веќе е разбирливо. Сега не му цртам очи и уста, пошто Што е сега ова? Што треба? Ова е филм. Филм? Кој нема, кој не го знае, го нема гледано. Да. Бранка, кој филм е ова? Знаеш кој? Не, не ми текнува вака, ама окей. Кукичка, дете и снег. Кукичка, дете и снег. А, Home Alone. Сам, А, сам дома, бе. Може требаше кукичката да ти биде дете. Е, може би, Добро. така ќе погодам. Не сум лоша, искрено. Не си лоша со затворени очи никако. И да, ми се допаѓаат на очарите. Ајде ја цртам. Ајде, цртај. Некој не знам. Ја задачата си ја заврши. Да. Ајде, Бранка. Ова сега без наочари, тешко. Тешко, а? Мислам со наочари. Вака би требало устата. Добро. Треба облаче да е нешто така. Не. Зарем облаче нацрта? Не, ама не, а, некоја меча. Окей си, да. Мечанца. Добро. Нешто така. Окото кај беше? Тука ли беше окото? Тука е окото, десно, да, едното. Тука ти е нос. Браво. А овде е устата? Устата е нацрта веќе, добра си. Да. Да. Е, сега што треба да има друго? Еба толку. Толку? Браво! Кажувај што нацрта се? Леле, Мики Маус мислев да биде ова. Добро, нема. Да. Па, добро, не е лошо, главата му го нема само. Доцртај. Е, па добра си. Е, сега виш. Ајде да видиме сега, Бранка. Срамота. Ама не е срамота без гледање, што е срамота? Колачите, значи. Не, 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 на колачи гледам, се вика. Добро, да. Ајде, малку време, многу песни, што пееме сега? Ајде, пееме. Така. Ти си на ред. Што се договоривме, Бранка, ти си на ред? Јас сум на ред, ајде. Ајде, земи микрофонот и Лихни да. Лихни да. Мол. Лихни да, кај че веслаше, по Охридското езеро. Наспроти нејзе рибари, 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 стари другари. Рибари, стари другари, кротко веслајте кајчето, да не ми прајте бранови, бранови, рацете да си одморам. Лихни да, кај че веслаше, по Охридското езеро. Тивко си песна пеше, Билјана платно белеше. Лихни да, кај че веслаше, по Охридското езеро. Тивко си песна пеше, Билјана платно белеше. Браво, браво, браво! И сега, пред крајот, што пееме? Сања, драга? А, вашата омилена песна. А, да. Што наслушнав. Да, да, да. Една од моите омилени. Доживотно ги памтам твоите раце, како нежно очи ми допираат. Љубовта ја памти нашата среќа. Давам се што имам да ти купам насмевка. Доживотно ги памтам твоите раце, како нежно очи ми допираат. Љубовта ја памти нашата среќа. Давам сѐ што имам да ти купам насмевка, да ти купам насмевка. Браво. Браво, Тукле. Да. И сега имаме само време да ви кажам ви благодарам и да ве прашам што се следни планови, или кажавме сѐ? Па кажавме сѐ. Сега за Спотов е сега, тоа? Да. Тоа е тоа? Спотот, да, дефинитивно за оваа летна песна, мислам, за овој период, Добро. излегува за И потоа како ти е начинот Потоа во септември имаме уште една, ама рано е. А, добро. А како е начинот на рекламирање или промовирање? Нема да има класична промоција, тоа веќе никој не го прави. Па не, тоа го направив само за првата песна јас. Да, иако никој не го прави, си сакав да ми остане некако забележано. Забележано, бидејќи за мене беше успех. Така. И остварување на еден од саништата. Ама сега не. Сега би правела, на пример, промоција доколку правам албум, да речеме. Така е. Нешто поголемо. Така. Ќе биде само, она, на Инстаграм класика и Да, да, во 18:30, на 12:30, гледајте го на мојот YouTube канал, така некако. Памтете си уште од сега, 12 јули. 12 јули. Тоа е летен Питковден, ако добро. Петровден, да. Петровден. А, Петровден. Петровден? Добро. Да, Петровден, да. Готово. Да. Ајде, Бранка, кажи нешто. Кај мене тоа, Тоа? Сега за сега планирам да снимам дует. А, дует, добро, Дуетот со Дамир Коменовиќ. Да. Треба да одам во Риека 5 и 6, така нешто, да се снима. Веројатно таму ќе се прави, да. Аха, добро. Таму планирам и спот да направиме. Браво. И се надеваме ќе биде успешно цел проект. Да. Летово ќе одмарате некаде? Одмараат пеачкиве или пеете цело лето? Едвај чекам да одам да одмарам. Две години поред не сум била на море, стварно, да. Така излезе ситуација да не отидам. Да. Све со обврски, со... И оваа година планирам. Кај ќе одиш? Будва, Грција. Аха, негде. Ма и двете места, ако не си била, Може и двете, да. Два одмори за две години. Така, за две години напред. Во Будва, Јас си оставам простор за одмор. Си оставаш? Си оставам, Секоја година? Секоја година. Добро, знаеш кај ќе одиш? Би требало Грција, крв. Грција. Да, би требало. Добро. Ќе видиме. Многу убаво место, јас сум била. Да. Прекрасно. Добро. Ќе ја нотираме оваа што пее, забавно само да заедно одјавиме нешто народно, вака акапела? Се надевам. Јованке? Ајде. Ајде заедно. Дечки, чао, фала ви, се гледаме утре со нови гости. Полина Тасева, фала ви многу, успеси. Ангеле, ти благодарам за помошта и уште поубавата вечер и попладне. Утре се гледаме, Полина Тасева и Горан Пајак Трифуновски бидете со нас. Ајде, девојки, Јовано, Јованке. Јовано, Јованке, крај Вардарот седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, срце мое, Јовано. Крај Вардарот седиш, мори, бело платно белиш, бело платно белиш, душо, срце мое, Јовано.